заради што поголема транспарентност во работењето на Општина Струмица, односно надминувањето на евентуални недоразбирања, Општина Струмица денес организира инфоден во врска престојниот јавен повик за прибирање на проектни активности од областа на локалниот економски развој, социјалната заштита, образованието, културата, заштита и унапредување на животната средина, младина и младински политики во рамките на стратешките развојни документи на Општина Струмица за 2015 година, исклучиво од здруженија или фондации регистрирани на територија на Општина Струмица. Значи, на денешниот инфоден, Општина Струмица пред се има намера јасно да ги презентира правилата и критериумите за аплицирање, односно за добивање на финансиската поддршка, предвидена во буџетот на Општина Струмица за 2012 година, и воедно ги охрабри сите здруженија и фондации, односно што поголем број од нив, слободно да се јават на објавениот јавен повик, за да се здобијат со правото на користење на таква финансиска поддршка, за да понатаму во текот на 2012 година реализираат проектни активности кои што ќе имплицираат добробит во целокупната локална заедница, без разлика во која сфера на делување тие работат. Само едно прашање, дали овој јавен повик ќе биде објавен или е објавен? Јавниот повик веќе од утре ќе биде објавен на сите локални медиуми и секако на општинската веб страница, од каде што ќе бидат објавени и сите потребни документи за аплицирање по јавниот повик.